Барање за обележување нови пешачки премини во централното градско подрачје упатија граѓаните до локалната власт. Нивна оценка е дека на одредени локации улиците не можат да се преминат само затоа што не е обезбедено соодветно сообраќајно решение. Таков е случајот со Кеј на Револуцијата, што е една од најфреквентните, а по целата нејзина должина преминувањето е дозволено само на четири места. Најкритично е во близина на градскиот парк, заради што граѓаните се обратиле и до советниците, кои нивното барање го изложија на последната седница на Советот. Има укажување од повеќе граѓани за потребата од постоење на дополнителен пешачки премин кај првиот влез на паркот, кај менувачницата, бидејќи таму најчесто пешаците ја поминуваат улицата за да влезат во паркот, иако таму нема обележано пешачки премини, се доведува до непријатна ситуација и пешаците и возачите на моторни возила, но мислам дека умесно би било таму да се обележи еден пешачки премин. Од локалната самоуправа рекоа дека за да се направи обележување со нов пешачки премин, потребна е согласност од соодветните служби во полициската станица, но изразија песимизам дека дозвола ќе се добие. Ние имавме повеќе пешачки премини, меѓутоа по сугестија на МВР, ние тие пешачки премини од другата страна на Маршал Тито, тука зборуваме за Кеј на Револуцијата, така. Ние на Маршал Тито ги затворивме и останаа се на се два или три, заради тоа што сметаа тие дека се за регулација на сообраќајот, така треба да биде. Ќе поразговараме, ќе видиме, меѓутоа мислам дека нема да ни одобрат да поставиме таму пешачка патека. Меѓутоа сме у фаза на реконструирање на тој тротоар. За наредна година веројатно ќе го ставиме во програмата, целиот тротоар од Два другара па до Домот на културата, така да можеме со тоа да го изведеме некако поквалитетно. Освен пешачкиот премин на Кеј на Револуцијата, оценка на граѓаните е дека треба појасно да се обележи и преминот на Маршал Тито, кај излезот од големиот паркинг на трговскиот центар. Ова посебно се чувствува затоа што на овој дел со уредувањето на новиот тротоар, фреквенцијата на пешаци е дополнително зголемена.